Продолжува силната грижа за социјално ранливите категории на граѓани. 123 станови за нив се градат во моментов. 119 станови се во фаза на предавање на корисниците, а во следните 12 месеци ќе започне изградба на уште 377 станови во повеќе општини во државата. Ова беше истакнато при посетата на претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски на Гостивар, каде меѓу другото беше остварен и увид во изградба на зградата која за оваа намена се гради во оваа општина. Во разговорот на Груевски со директорот на Агенцијата за стопанисување со стамбен и деловен простор Цветко Грозданов беше истакнато дека покрај зградата во Гостивар, која е со 75 станови и за која се инвестираат 213 милиони денари, во моментов во фаза на градба се и зградите во Кочани и Македонски Брод, кои се очекува и порано од планираниот рок да бидат завршени. Истовремено, веќе е завршена постапката за распределба на 119 станови за социјално ранливите категории на граѓани во Прилеп, Ресен и Демирхисар. Би сакал да ве запознам дека во тек сме, значи, на 377 стана, проектирање 377 стана во повеќе општини и тоа ќе напомнам дека во Скопје, во Бутел, првата фаза, нели, фазно градење, ќе изградиме во Бутел, значи половината од оние 320 стана кои што беа предвидени, предвидено е во Свети Николе, во Значи, Бутел 320, па после уште 320, втора фаза. Не, 320, значи на пола сега првата фаза ја градиме. Значи вкупно Прва фаза. Да, вкупно во сите овие градови или општини ќе изградиме некаде околу 377 станови. Така. Значи, дел од нив се Сега сте во Пробиштип. За Бутел сте во фаза на проектирање. Не, во Бутел сме фаза на добивање, значи на добивање на одобрение за градба за фазно градење. До Нова година. Завршено е проектирањето? Да, завршено е по старото, само треба да го адаптираме согласно новите закони во електронска форма да се достават до општината за да добиеме одобрение за градба. Груевски истакна дека станува збор за многу значаен проект со кој се обезбедува решавање на стамбеното прашање на различни категории на граѓани, потенцирајќи дека е задоволен од досегашната реализација на проектот и динамиката за изградба на становите. Значи, 377 ќе започнат до крај на годинава, а сега се во тек 123. 123. Да. И 119 стана веќе ги предаваме со клучевите, значи, кај станарите кои што се добитници на овие 119 се готови, ги предавате. Да. 123 се во градба, Во градба. 325 ќе почнат да се градат. До крај на година. 377. 377, се извинувам. 377, да, ќе отпочнат со градење до крајот на година или почетокот на наредната година. Да. Така. Со овој проект, во чии рамки се предвидува изградба на 1741 стан, односно 33 стамбени згради во 26 општини од страна на државата, преку јавното претпријатие за стопанисување со стамбен и деловен простор, досега се изградени 14 стамбени згради со вкупно 678 стамбени единици.